Почитувани граѓани, на повидок е уште една крупна измама на ВМРО-ДПМНЕ во општината Бутел. СДСМ ги предупредува граѓаните на општината Бутел дека локалната власт планира нова манипулација и лага. Имено, на 29 октомври 2012 година се одржа 44-тата седница на Советот на општината Бутел. Трета точка на дневниот ред беше одлуката за бесплатно доделување на дрва за огрев на социјално загрозените семејства, ама не се знае ниту кога, ниту кому, ниту како, ниту според кои критериуми. СДСМ се сомнева дека со оваа акција, 5 месеци пред одржување на локалните избори, ВМРО-ДПМНЕ не избира ниту начин, ниту средства да ги задржи и поткупи гласачите. СДСМ со жалење констатира дека нема ниту Х од хуманост, ниту Т од транспарентност. Таа ќе биде спроведена само за партиски цели и интереси. Бутел е најсиромашната општина заради 20-годишното расипничко владеење на ВМРО-ДПМНЕ. Затоа, ако критериум за бесплатно доделување на дрва за огрев е социјалната загрозеност, во интерес на еднаквоста на сите граѓани, СДСМ бара подрачната единица на Министерството за труд и социјала конечно јавно да објави колкав е бројот на граѓани кои примаат социјална помош во општината Бутел и да излезе со изготвена листа на приматели. Второ, советничката група на СДСМ поднесува иницијатива до Советот на општината Бутел во која инсистира не само 50 семејства да добијат бесплатни дрва за огрев, туку сите семејства приматели на социјална помош во општината Бутел. Ако ВМРО-ДПМНЕ не ги објави бараните податоци и не ја прифати нашата иницијатива, тогаш ќе се потврдат нашите сомневања. Тогаш ќе се потврди дека ВМРО-ДПМНЕ ги дели граѓаните според партиска припадност и ги дискриминира. Одбивањето ќе биде доказ дека за ВМРО-ДПМНЕ не постојат ниту правила, ниту закони, туку само послушништво и слепо спроведување на партиските задачи. Граѓаните на Бутел ќе бидат жртви на уште едно самоволие на локалната самоуправа предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Ќе биде јасно дека ВМРО-ДПМНЕ се служи со валкани трикови само за да ја задржи веќе разнижаната фотеља 5 месеци пред локалните избори. За да нема сомневања, ниту злоупотреби, ги повикуваме сите партии, релевантни здруженија и организации да се вклучат во следење на тоа кому и како се доделуваат бесплатни дрва за огрев во општината Бутел. Јавно ги повикуваме организациите кои се занимаваат со проблематиката на социјалната заштита и дискриминацијата, како што се Хелсиншкиот комитет за човекови права, Комисијата за заштита од дискриминација, Фондацијата Отворено општество Македонија, Институтот за човекови права, Amnesty International и други. Во овој случај, под лупа да ја стават работата на локалната самоуправа на ВМРО-ДПМНЕ во општината Бутел. Благодарам.